Втор ден од саемот на книгата, кој традиционално веќе 7 години наназад се одржува во просториите на јавната општинска установа Библиотека Искра од Кочани во рамките на месецот на книгата. Овој вид на културна манифестација е една од поголемите и позначајните за нашиот град и претставува водечки настан за поклонениците на убавиот збор и вистински предизвик за сите влюбеници во печатеното издание. И овој ден љубопитноста на кочанските граѓани за пишаниот збор е значително изразена. Дали редовно го посетувате саемот на книгата секоја година? Па скоро редовно. И по нешто купам увек. Кој дел од штандовите највеќе ве привлекува? Па мене ме интересира мојата професија околу здрав живот, исхраната и работи, потоа јазици нешто за внуко и така. Дали оваа година ќе го збогатите вашиот библиотечен фонд, домашен библиотечен фонд, со некоја нова книга? Тоа сигурно. Саемот на книгата, како една од најпосетените саемски манифестации во кочанската општина, учествува во создавањето на традицијата и култот кон пишаниот збор кој ги обединува луѓето. Денеска е вториот ден од саемот на книгата. Каква е заинтересираноста на кочанските граѓани за книгите? Значи, заинтересираноста е добра. Вчера имавме голема посетеност, значи, јас на мојот штанд имам повеќе детска литература, исто така има и за возрасни. Највеќе, значи, заинтересираност има за детска литература. Повеќе сликовници, боенки, служувалки, исто така имам и добри наслови од возрасната белетристика, од Гијам Мисо исто така имаме добри наслови. И така, сега како втор ден, уште е рано, но сепак се надеваме дека до крајот на неделата ќе има заинтересираност. И ги замолуваме граѓаните кој сака да дојде и да си избере и да си купе нешто. Штандовите изобилуваат со 1080 наслови од вкупно 11 издавачки куќи, дела од сите области.